Практичната реализација на колекторскиот систем за отпадните води во Општина Кочани ќе проложи со поставување на главните и секундарните собирни цевки, што ќе се протегаат на делницата број 2, што се наоѓа од преминот преку Кочанска река до пречистителната станица за отпадни води кај Мојанци. Министерството за животна средина на првиот работен ден од оваа недела го објави јавниот повик за избор на изведувач на градежните работи, при што е планирано да се инвестираат над 50 милиони денари. Според тендерската документација, од фирмата што ќе биде избрана на повикот, се бара да направи поврзување на главната транспортна цевка со досега завршениот колектор. При тоа треба да се изградат 17 армирано-бетонски ревизиони шахти, една преливна шахта на главниот колектор, како и да се обезбедат два премини преку Пат и два премини преку Кочанска река. Освен тоа, треба да се обезбеди и заштита од ерозија на реката со поставување на така наречени габиони на две локации во нејзиното корито. Колекторскиот систем е составен од главен собирен фекален колектор и од секундарни фекални колектори, со кои се врши поврзување на постојната мешовита мрежа до главниот колектор, кој ја транспортира отпадната вода до пречистителната станица. Главниот собирен фекален колектор е со вкупна должина од 9500 метри и е предвидено да се изведува во две делници. Првата е со должина од 5208 метри, со почетна точка во Оризари, до границата на опфатот на Генералниот урбанистички план за градот Кочани. Втората делница пак, на која треба да се работи сега, е со должина од 4292 метри. Цевките со кои ќе се транспортираат отпадните води се со пречник од 250 до 500 милиметри. Јавниот повик за избор на изведувач на работите трае до 4 јануари, кога ќе биде и отворањето на пристигнатите пријави во просториите на Министерството за животна средина во Скопје. Фирмата што ќе биде избрана на тендерската постапка е должна да ги изведе предвидените работи во рок од 12 календарски месеци, а рокот ќе започне да тече од денот на нејзиното воведување во предвидените градежни задачи.